Секако ќе има втор круг, мислам, и тоа е проста математика, мислам, да не одиме понатаму, секако ќе има втор круг, така да продолжуваме со нашите идеи и програми, да ги информираме граѓаните секако на вториот круг. Политички ќе се повлечете? Не, јас не се повлекувам политички, бидејќи станав потпретседател пред една година и работиме на консолидација на партијата. Јас сметам дека со мојот технички бекграунд, дека можам да ѝ помогнам многу во тој дел на партијата, бидејќи ние имаме повеќе потпретседатели во партијата кои што се задолжени за повеќе различни сегменти. Јас станав потпретседател бидејќи имам сериозно техничко познавање, за разлика од другите мои сопартици, и мислам дека ќе останам таму каде што сум да ѝ помогнам на партијата за градење на политики, сериозни политики во животната средина и генерално во инфраструктурата во државата. Секако резултатите од овие избори ќе се одразат и на генералната политичка ситуација и на состојбите во партиите и во ВМРО и во СДСМ. Продолжуваме, не застануваме, продолжуваме со консолидација. Граѓаните гледаат дека нашите политики се позитивни. Ние секако се извинивме за грешките.